Денес имавме на преглед Елада, прекрасен електричен автомобил, и тоа автомобили од различни генерации, но што е изненадувачки, откривме дека овој Лиф од 2018 година е шелан на јапонското автомобилостроење. Со мотор од 150 коњски сили, два електрични автомобили во принцип, во суштина поминуваат истата дистанца. Тука имаме 40 км, а таму 26 км. За модернизација има различни активности. Може да се зголеми батеријата до 40 квчаса на современите банки со зголемување на тежината за 30, 40 килограми, зголемувајќи масата на електричниот автомобил. Можеме да добиеме веќе 400, 500 км пробег. Инсталирав контролер со повисок напон. Можеме да добиеме динамика дури до 200 км на час, бидејќи тука резервата на овој електромотор по моќност е многу голема. Во пикот може да испорачува 150, можеби и повеќе киловати.